Ние немаме проблем со нашето име. Ниту пак проблем со нашето име имаат 137 народа на 137 држави кои не имаат признаено подуставно име. Затоа, за честа на нашите предци, за честа на нашите потомци, за нашата чест и за чест на оние 137 народа од 137 држави кои не признаа подуставно име, ние не планираме успени минато. Зашто? За да задоволиме на Грција. Затоа што тие имаат регион кој се вика Македонија. А зашто се вика нивниот регион Македонија? Затоа што допред 100 години имаат извршено геноцид на македонското население тамо. И сега тие очекуваат ние да го смениме нашето уставно име за да влеземе во НАТО. Но нас НАТО не ни треба. Ние му треба на НАТО. А доколку му требаме на НАТО, НАТО ќе не почитува такви какви што сме и ќе не прими под уставно име. Ние сме македонци. И многу луѓе ќе кажат проектот Скопје 2014 што имаме ние со антиката, поставете го тоа на големите европски метрополи. Антика е за Виена, за Будимпешта, за Прага. Што имаме ние со антика? Но не. Македонија името е античко. На денешната територија на Македонија има антички градови. Тука е Стови, тука е Хераклеја, тука е Стибера, тука е Стино. Тука имаме ние безброј антички градови, иако моментно имаме само 50% од територијата на Македонија. Да не заборавиме, Македонија, етничка Македонија е со Солун, со Кутлеш, со Кутуш, со Ленин. Александар Македонски е роден во Пела. Пела е дел од Егејска Македонија, која до пред 100 години беше во нашиот етнички состав. И ние се поистоветуваме со Александар Македонски. Зашто? Ќе каже некој, па што имаат денешните македонци со таа Александрова цивилизација? Но не е така. Затоа што два еминентни европски институти се имаат произнесено по генетска анализа дека денешните македонци се најстични со таа цивилизација. И тие институти, вие самите може тоа да го проверите. Едниот од Мадрид, Шпанија, а другиот е од Цирих, Швајцарија.